Она што за нас претставуваше сериозен проблем, за кој што мораше да се донесе одлука, беше повиците на некои наши граѓани, кои што беа завејани и заглавени неколку сати на патниот правец Кичево-Охрид, некаде кај пресека. Со оглед на тоа што имавме проблеми и со телекомуникациските врски, односно со телефонските врски, не можевме да добиеме квалитетни информации што детално се случува таму. И донесовме одлука да со она што значи механизација која што може да пробие пат до таму, и веќе во 10:30 часот се организира еден конвој, кој што лично го предводев јас и градоначалникот на Струга, Зијадин Селја. Најдовме два поголеми багери кои што може да го пробиваат патот и се упативме кон пресека, се со цел да ги извадиме завејаните граѓани на Охрид и на Струга и други граѓани за кои што имавме дојава дека останаа на тој патен правец. И навистина, патот беше во ужасно лоша состојба, не беше пробиен, значи напред мораше да одат двата багери, а после тоа конвојот од десетина џипови.